Почитувани, во својата програма со која 2009 година стана градоначалник Ивица Коневски вети изградба на две нови училишта. Според она што го вети Ивица Коневски и го изјави на 9.6.2009 година на заедничка пресконференција со тогашниот министер за образование Перо Стојановски, новиот објект на училиштето Димитар Македонски требаше да почне да работи во учебната 2010-2011 година, и тоа со вкупен капацитет од 550 ученици. За жал, од новиот објект на училиштето, кој што и самите го гледате, Димитар Македонски, нема ни трага ни глас. На оваа локација денес требаше да се наоѓа нова, современа зграда и таа требаше да биде составена од 4 блока. Во тие 4 блокови требаше да се обезбеди место за соодветна настава на преку 550 ученици. За жал, од ова ветување, како што гледате, нема ништо. Времето помина, а децата од оваа населба се уште учат во објект од времен карактер, стар, верували или не, половина век. Трагедијата да биде уште поголема, основното училиште Димитар Македонски во населбата Лисиче, кој постои цели 5 децении, е сместено во објекти од времена градба. Овие објекти беа изградени од средства кои беа донација од градот Лондон во 1964 година, после катастрофалниот голем земјотрес во Скопје. Јавно го прашувам Ивица Коневски, зошто не започна со изградба на новото училиште Димитар Македонски во населба Лисиче? Почитувани граѓани, драги соседи во аеродром, обезбедувањето на нормални услови за настава во училиштето во нашата општина се наоѓа при врвот на мојот приоритет и на мојата листа по победата на овие локални избори. Затоа јавно ве повикувам во периодот што следи масовно да ме поддржите во борбата за обезбедување за подобра иднина на нашите деца. Времето на лажни ветувања покриени со скапа шминка помина. Време е честно, одговорно и транспарентно инвестирање во иднината за нашите дечиња, за нашите најмили. Нашите деца ја бараат својата иднина сега и веднаш. Овие избори не се обични локални избори. Тие се и референдум за промена на катастрофалните политики на Груевски и ВМРО ДПМН. Затоа на 24 март искористете ја приликата. Ве повикувам масовно да излезете на гласачките места и заедно да победиме два пати. Да победиме за нашата општина и за нашата земја Република Македонија. Ви благодарам.